Граѓаните ќе плаќаат повисоки сметки за струја за 12,3% се додека пратениците не го донесат законот со кој ДДВ-то за електрична енергија треба да се намали од 18% на 5%, потврди министерот за финансии Фатмир Бесими. Министерот се надева дека пратениците ќе го изгласаат законот до крајот на месецов, но и во тоа сценарио сигурно е дека јулските сметки ќе бидат повисоки за дел од граѓаните, а можно и за сите, во зависност од тоа во кој период ЕВН ги чита броилата. Од 1 јули важи повисоката цена на струјата за 12,3% која е одобри регулаторна. Планот на владата беше ударот врз домакинствата да се амортизира со пониското ДДВ од 18% на 5%, но законот заглави во собранието. Се додека законот не поминува на собрание, значи тие сметки ќе стигнат со ДДВ-то што е во постојаното решение. Штом законот помине во собрание, тогаш од денот на донесувањето ќе се пресмета 5% ДДВ за домаќинствата за електрична енергија. Законот се уште не е ставен на дневен ред на седниците на собрание на 15 и 22 јули. Министерот со апел до пратениците побрзо да го донесат. Велике се разгледа и дали евентуално има правна можност амандмански да се интервенира тој да важи од 1 јули, исто како и повисоката цена на струјата. Прашан зошто не ставила датум во предлог решението, вели се надевале дека ќе биде донесен навреме. Апелиравме за овој закон дека има потреба брзо да помине и повторно еве уште еден апел до сите пратеници во најбрза можна прилика тоа да го донесе, затоа што е директен интерес на граѓаните. Од ЕВН потврдуваа дека на сметките ќе пресметуваат за 12,3% повисока цена на струјата и сегашното ДДВ од 18%. Фактурите за електрична енергија се уште не се издадени, се додека не се донесе законот, ќе се калкулира старото ДДВ. Тоа практично значи дека граѓаните кои се во првите две групи на читање на броилата до 14 во месецот, покрај повисока цена за киловат час, ќе платат и 18% ДДВ. Вторите две групи каде читањето е околу 21 и на крајот на месецот, може да се надеваат дека пратениците ќе го изгласаат законот и до тогаш ќе помине во службен вестник за да платат 5% ДДВ.